Најголема победа на ВМРО-ДПМНЕ од позиција на опозиција и историски пораз на владеачката СДСМ. 58 пратеници за партијата на Христијан Мицкоски и 18 за социјалдемократите. Партијата на Димитар Ковачевски падна дури на третото место, под ДУИ, која освои 19 пратеници. Како четврто рангирана е коалицијата Вреди, која беше вистинска закана за ДУИ и зема голем дел од нивните гласови, па од кај нив ќе влезат 13 претставници во законодавниот дом. Левица на Апасиев и новоформираната партија на Максим Димитриевски добија по шест места во собранието. Ова е најголемиот дебакл за социјалдемократите, кои пред само 4 години освоија 46 мандати. Резултатот од борбата помеѓу Христијан Мицкоски и Димитар Ковачевски во првата изборна единица е 10 спрема 3. Лидерот на СДСМ доби тежок удар од граѓаните. За него гласаа нешто повеќе од 25.000 граѓани, што е преполовена бројка од изборите во 2020 година. Мицкоски пак доби 26.000 гласови повеќе од пред 4 години. Тесна битка на Европскиот фронт, Левица и Вреди. Сите имаат по двајца народни избраници. Знам за наша Македонија освои еден мандат. Поразот на Ковачевски беше многу болен и во втората изборна единица, каде носител на листата беше Оливер Спасовски, со освоени два пратенички мандати. СДСМ се четврто рангирани. ВМРО-ДПМНЕ на чело со Владо Мисајловски во двојката освоија осум мандати. Европски фронт четири, Вреди три, Знам два и Левица еден. Јазот на освоени мандати помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ е најдлабок во тројката. Од листата која ја предводи Драган Ковачки во собранието влегуваат 14 пратеници, а од листата на Сања Лукаревска само четворица. Левица и Знам освоија по еден пратенички мандат. Поразот е видлив и во четвртата изборна единица, каде од двете најголеми партии се соочи Александар Николовски и Венко Филипче. ВМРО-ДПМНЕ таму освои 13 мандати, коалицијата на СДСМ пет, Левица и Знам по еден пратеник. Во петтата изборна единица интегративците се подобри од СДСМ. Со освоени четири пратенички мандати се втора партија по ВМРО-ДПМНЕ со 10 пратеници. Од листата која ја предводи Јован Митрески во парламентот влегуваат само тројца народни избраници. Вреди и Левица имаат по еден пратеник. Во шестата изборна единица, региони главно населени со етнички Албанци, тесна беше битката меѓу ДУИ и Здружената албанска опозиција. Коалицијата предводена од Али Ахмети освои девет мандати, а Вреди седум. И таму ВМРО-ДПМНЕ има повеќе од СДСМ. Резултатот е 3 спрема 1.